Се исплатеше упорноста на боксерските луѓе од бившите југословенски простори за формирање на регионална лига во која ќе се врати некогашниот сјај на племенитата вештина, а во која имаше безброј прекалени борци. На состанокот во Загреб оваа иницијатива прерасна во официјална вистина, во која од македонска страна главен идеолог беше раководството на боксерскиот клуб Пинк Пантер од Штип, предводено од претседателот Илија Младеновски, за што беше верификуван и како заменик претседател на Управниот одбор на Регионалната лига. Во првата сезона на Регионалната лига ќе се натпреваруваат седум екипи од Хрватска, Србија, Македонија и Босна и Херцеговина. Стартот на сезоната ќе биде на 4 март, а во првото коло во Штип ќе се сретнат екипите на Пинк Пантер и на Војводина од Нови Сад. Штипските боксери под раководство на тренерот Ристе Грбе вредно и напорно тренираат со цел подготвени во топ форма го покажат својот раскошен талент и квалитет. Веќе се познати и боксерите кои ќе настапуваат по категории, а во кои има и нови и звучни имиња. Во категорија до 56 килограми Александар Ристовски, во категорија до 60 килограми Мухамед Кадриев, во категорија до 64 килограми Мартин Алексов, во категорија до 69 килограми Никола Арсов, во категорија до 75 килограми Гоце Јанески, во категорија до 81 килограм Илче Јоновски, во категорија до 91 килограм Димитар Ташков, кој воедно ќе биде и капитен на екипата, и во категорија плус 91 килограм Александар Димовски. Според информациите од претседателот на Пинк Пантер Илија Младеновски, целта на Регионалната лига е селектирање на единствена екипа со најдобрите боксери од сите екипи, а кои би настапувале во Светската боксерска лига. Со цел запознавање на теренот, за моменталните активности и подготвеноста на градот Штип и на боксерскиот клуб Пинк Пантер за боксерскиот спектакл од Загреб во Штип во понеделник ќе допатува претседателот на Регионалната лига Јурица Рунтиќ. Најновите моменти ги радуваат симпатизерите на боксот не само во Штип, туку и во цела Македонија и со право се очекува вистинска инвазија од посетители на првиот, а секако и на наредните боксерски спектакли во Штип.